Сегашните наши истражувања, ќе видите во текот на денешната конференција и наодите на колегите се такви дека истражувањата во општествените науки сѐ повеќе се маргинализираат. Тоа не е тренд само во Македонија, меѓутоа сметаме дека во Македонија е погубно заради динамиката и, би рекла, да, динамиката на општествените промени. Институтите, истражувачите кои досега постоеа, сѐ уште се држат со нивото на финансии и со неможноста да се реагира на она што е општествена стварност, се држат на маргините и нашата општествена наука во Македонија всушност не е во можност да респондира, да реагира на она што се случува во контекстот. Програмата РРПП само делумно ја покрива оваа потреба. Ние очекуваме дека со овие активности, со други застапувачки активности, дека ситуацијата во Македонија ќе се промени и општествените науки и општествените процеси ќе бидат дел од вниманието на институциите на овој систем.